Кои се разликите меѓу вистинските и виртуелните пријатели? Нашата камера денеска помина дел од својот работен ден со лидерот на неопределените и еден наш познат поет. Предлагам да ги погледнеме видеоматеријалите од оваа прошетка. Дидаре, ти колку фоловери имаш на Facebook? Имам 30.000. Ам то на Facebook, то ба тој се бе, ова се мора види, лидер шо е, то вистински следачи треба да имаш. Ова се фоловерс и френдови и све. Голема разлика имат. Абе, лидер кој е човек, луѓе го следат. Ам тука имат една замка голема, знаеш. О, чекај малу, стомаков ме стегна, бе, чекај, една нужда овде да. А, ба ја ти правам друштво, ја не, ама чисто. И ви, свртете си ги главите, свртете се таму да направиме. Чекај, хартија имат да дајте некој хартија? Чекај, фала, море. Е, тоа е френд. Френд е, пријател е во нужда да ти се најдит. Тоа е френд, тоа е пријател. Во голема нужда ти се, ај да видам ти сега со што ќе се избришиш, нека ти дајт некој од тие фоловерсите. Немам, да, нема, дај ево ти малце тебе. Хартија. Еј, Ево ти. Браво. Тоа е, море. Лидер, лидер, море, кој ќе се онадит, тоа е лидер, треба да се направи. Е сега, знаеш, луѓево ги следат, има ги следат лидерите, ам треба очите да ја отворат и долу да гледаат. Е, види сега барем пет-шест души од овие што се овде, ќе настапат на минине што ги оставивме јас и ти. Тоа е лидерите кога одат минско поле остават позади себе. Треба гледање. Очите да се отворат, тоа требат луѓе да го прават, море.